Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувани легенди Вујадин Станојковиќ и Дарко Панчев, почитувани претставници на Училишна спортска федерација, спортисти, дечиња, фудбалери, идни ѕвезди на македонскиот фудбал и на македонскиот спорт. Голема чест и задоволство ми претставува што денеска Агенцијата за млади и спорт, заеднички со Федерацијата на училишен спорт, организира еден ваков настан. Настан на кој што повикавме дечиња од разни краишта на нашата држава, од рурални, од урбани центри, од истокот, од западот, од различни градови кои што имаат пристап и можеби градови кои што немаат дополнителни пристапи, немаат фудбалски клубови. И оваа поента, овој настан е со цел што е можно повеќе да ги насочиме нашите деца да спортуваат, да практикуваат спорт и секако преку тоа да ги разбиваат сите бариери, сите различности и сите предрасуди. Спортот е една моќна алатка, алатка која што ги тера децата на заедништво, децата да се дружат и пред се преку тимскиот дух и преку сето она што го нуди како фудбалот, така и спортот, да направиме една здрава спортска нација. Јас сакам да им се заблагодарам на Дарко Панчев и на Вујадин Станојковиќ што денеска се тука заеднички со нас, пред се да им ги споделат сите моменти од нивната кариера, од нивната голема кариера која што имаа во изминатиот период. Пред се за мене се тие едни од двајцата од најголеми легенди и фудбалери кои што оставија сериозна трага во македонскиот спорт и во македонскиот фудбал и со тоа секако дополнително да ги натераат дечињата да го засакаат спортот. Овие настани ќе ги продолжиме и во наредниот период и во различни спортови. Веќе следната недела ќе бидеме во Штип, каде што ќе имаме можност да се дружиме преку борењето, потоа после две недели преку кошарката и така натака и така натака, се со цел колку што можеме преку спортот да ги натераме, да ги посочиме, да ги мотивираме, стимулираме децата да спортуваат и да го практикуваат спортот. Верувам дека овој настан ќе даде сериозен импут и сериозна дополнителна вредност како во спортот, така и во фудбалот и верувам дека преку вакви настани можеме заеднички да се дружиме и да ги практикуваме сите добри начини на живот. Јас уште еднашка сакам да се заблагодарам и на Федерацијата на училишен спорт, која што дополнително ни помогна за организација на овој настан, без кој не можевме да го организираме овој настан и верувам дека од тука, од овие дечиња, од сите други дечиња кои што ќе ги мотивираме дополнително да спортуваат, ќе произлезат нови ѕвезди, не само во фудбалот, туку и во останатите спортови и со тоа ќе дадеме дополнителна вредност на спортот во нашата држава. Спортот ги руши сите бариери, спортот може да ги надмине сите предрасуди и различности кои што ги имаат дечињата, кои што ги имаат нашата популација, нашите граѓани и преку тоа да покажеме дека можеме да направиме една поубава држава за живеење. Спортот на крајот од денот победува, тимскиот дух е тој кој што ги насочува младите и кој што ги насочува спортистите да се движат во правилна насока. Ви благодарам.